Dobrovečer. Темата за помирувањето, или поточно речено за амнестирањето, македонските медиуми успеа да се очуваат високо во својот третман, дури до крајот или финалето кое што го најавуваат властите за следната недела, без да успеат да го добијат законскиот текст. Колку помогна тој јавен интерес да се одржи темата, и да влијае на оние кои што го пишуваат текстот, ќе видиме веројатно во понеделник. Сите анализиравме на основа на предпоставки или страф, дали политичките екстензии ќе говорат директно за попречување на извршувањето на правдата, или сепак законодавецот ќе пронајде таков модус во кој на крајот ќе речеме добро, и правдата не е попречена, но и државата си го оствари своето право низ акт за амнестија да даде милост. Тој одговор низ изречените законски текстови ќе можеме да го видиме, велам, следната недела, каде што парламентот најавува дека по скратена постапка ќе го гласа законот за амнестија. Се разбира, рокот во кој што предвидуваат тоа да го сторат недвојбено значи дека сепак амнестијата ќе стигне пред воопшто во судницата да бидат изречени завршните зборови, како шанса за обвинителството, евентуално по собствено наоѓање да го преквалификува делото. Во таа смисла за вечерашната дебата ќе бидат интересни две изјави вчера од представникот на подгрупата во Интерпарламентарната група за помирување, интеграција и реформи и она на обвинителката Вилма Русковска. Што можеме да насетиме од оваа полемика од двете страни? И дали постои простор да бидеме задоволни поради временскиот тајминг во кој политиката не сака да сочека правосудството да ги изрече конечните своји позиции, вечерва разговарам со Вера Коцо, поранешен врховен судија. Добровечер. Добровечер. И адвокатката Сузана Јошевска-Анастасовска. Добровечер и за вас. Добровечер. Господја Анастасовска, почнувам од вас од една причина што уште кога се појави обвинението на господја Русковска за делото 313, вие бевте еден од оние отворени скептици дека ваквото дело, обвинение, тешко ќе може да издржи во судница низ доказна постапка, особено што коментарите стигнаа откако беше прифатено обвинението и според вас за некои од групите од луѓето внатре прилично тенко и неиздржано за да може да ја одржи квалификацијата на делото до крајот на процесот. Сега, бидејќи се појавувате како заинтересиран наблюдувач на процесот и често одите на судењето, не сте адвокат никому, како ви изгледа постапката независно од овој процес на амнестија во самиот суд? Прво, многу е жално што постапката која требаше да биде пример за тоа како во една држава се води процес каде што граѓаните може да бидат и самите вклучени, бидејќи самите беа судии во наводници, кажано ни снимките кои ги гледа, практично кривичното дело се извршуваше пред очите на сите. Од доказен аспект би рекла... И обвинението всушност се однесува на тоа што предизвика актот во собранието во однос на граѓаните на Република Македонија или суверенот. Да не повторувам по стоти пат, не се работи за тероризам, туку се работи за дело во кое со акт на насилство ќе предизвикате страф, несигурност и паника на граѓаните на Република Македонија. Тоа веднаш не позиционира нас граѓаните како штетена страна. Значи, ке нас се предизвика стравот и чувството на несигурност. И од тој аспект, не сакам да ја омаловажам работата на обвинителството, тоа е сепак комплексен предмет и така натаму, но беше релативно лесно да се види што и да се предвиди како отприлика би требало да тече низ правна процедура, целокупното судење, доказната постапка, значи ги имавме работите на увид. Знаевме што отприлика треба и од доказан материјал да се прибер за да се потврдат некои сомневања, некои спекулации, оно што го гледате на телевизија, што ви личи на некоја организација, можете да го потврдите со други докази. Предпоставувам дека тоа му требаше на обвинителството во месеците кога го подготвуваше обвинението. Ние како стручна јавност дебатиравме околу тоа кои се кривични дела може да бидат опфатени со
овие акти на насилство. Сите очекувавме дека ќе има различни групи на обвинети во различни дела, а тоа би можело да предпоставува и различни постапки. И одеднаш кога добивме обвинение, каде што едноставно сите беа ставени на куп, во кое обвинение јас не се дрзнував дури ни да коментирам пред да го прочитам, мислејќи дека не ги имам доволно фактите, додека траја притворите Кјутев. Не сакав да предизвикам реакција дека јас немам доволно увид во списите и доказите и го чекав трпеливо обвинението за да видам во обвинението како ќе биде опишано кое е действие на кое обвинет му се става на товар за да можеме да видиме исполнување на битие на кривично дело. И одеднашка бев запрепастена од тоа дека не може едноставно сите да бидат подведени под мојот професионален порив беше да тоа го кажам на глас, дека не може тоа да издржи во една судска процедура така. Понатаму бевме трпеливи да ја дочекаме доказната постапка, прво доказите на обвинителството, па сега и доказите на одбраната, да видиме дали може би нешто сме пропуштиле, нешто што ние не знаеме ќе се појави на судењето, па ќе видиме дека на вистина сите треба за истото кривично дело да одговарат. Ни тоа не се случи, за да на крај го имаме премиерот да излезе и да рече, заедно со уште други и политички и неполитички фигури, али еве ќе го кажам повторно премиерот, како најеклатантен пример, да каже, па добро, ние сега сите знаеме дека не треба сите да одговараат за тоа кривично дело, но тежината на сите не е иста. Вчера дури ја слушав професорката Најчевска, исто на телевизија кажуваше дека, и тоа ги именуваше, дека не можел Чавков заедно да одговара за на ист начин како и Дурловски. Е па сега, ако не можел, а никој за тоа не зборува и ги пуштивме луѓето во ист процес да идат, се поставува прашањето, имаше ли вистински процес, имаше ли судство, имаше ли обвинителство, ги заврши ли обвинителството и судството работите како што треба, за да сега се направи уште поголема каша од целата ситуација, да сега ќе треба да се вклучат други инстанци, други луѓе, друга власт да определува кој каква улога имал на тој настан и према тоа кој како заслужува да биде амнестиран или не. Целата работа е прво е на криво насадена, а сега и на криво расте. И не знам како планираат ова се да го расчистат. Господи Куцо, кога ќе чуете обвинителката Русковска, која го води овој предмет, за членот 313, каде што вели дека нема намера да го преквалификува делото, но ќе сочека да види каков е тој текст што ќе го изготви парламентот, законот за амнестија, па потоа ќе види што ќе прави, по вашата правна логика, тоа е порака на обвинител кој што е свесен дека го губи предметот по делото по кое што ги обвинува 33-цата, 31 се директно, другите 20 се за помагање, или е уште понепримерно каде што безмалку ви соопштува дека дозволува во собствениот предмет да го слушне гласот на политиката за да види како понатаму правно да делува. Изјавата на обвинителката Русковска во оваа смисла која што вие ја наведувате, не можам да ја прифатам сосема, бидејќи обвинителството е орган кој што постапува покренувајќи обвинение. Нејзиното обвинение, иако, како што кажа колешката, одеше бавно некако во сето тоа процесуирање, сепак се определија некои кривични дела зад кои таа застана. И сега прашањето е, дали нејзиното понатамошно постапување ќе биде доведено во прашање, имајќи предвид дека се припрема закон за амнестија, се најавува. Од аспект на донесувањето на законот за амнестија, таа секако дека ќе може да ги согледа последиците кои би настанале од еден таков закон и да го усмери своето обвинување, дали за сите лица или за некој од нив, тоа ќе биде веќе нејзина оцена во понатамошното обвинение. Меѓутоа, јас не гледам дека во случајот... Простете, оваа констатација поврзувам со една предходна изјава на
обвинителката која протолкува како знак на лична професионална резигнација, кога коментираше на невидено, ние се уште коментираме на невидено, каков е текстот во Законот за амнестија, господја Русковска соопшти дека помалку се чувствува фрустрирана, дека целиот напор на обвинителството да консолидира едно обвинение кое опфаќа група од 33 за членот 313, може буквално со ваква одлука на парламентот, како што се изрази, да биде фрлено во корпа. Оттаму велам дека дали сега ова последна изјава што имаме од обвинителката упатува на заклучокот дека секако одлуката на парламентот да делува во оваа смисла ја доживува во секој аспект како удар на можноста да финализира со истото обвинение и неможност да го одржи без да го преквалификува. Од аспект на независноста на судската власт и овдека зборувам и за обвинителството, не може да се доведе во прашање самостојноста, односно да има некакви реперкусии донесувањето на овој закон за амнестија врз нејзината работа, уште повеќе што ние сме такво општество во кое владењето на правото мора да се почитува. Ако го имаме... Ние такво ли сме општество? Па сега треба да бидеме и настојуваме да бидеме. Епа добро, расправата имено ради тоа дали овие чекори не водат кон таквата дефиниција какво општество сакаме дека, да бидеме. Мислам дека овие чекори што ќе ги превземе политичката власт, кои што ќе се одразат на некој начин во судската власт, сметам дека не можат да го загрозат нејзиното делување од причина што во сите современи политички системи постојат амнестија и овие институти амнестија и помилување и ние не можеме да бидеме единствена држава која што тоа нема да го практицира. Ако сакате и во нашиот устав во член 68 алинеја 18 мислам дека е каде што е предвидено дека собранието дава амнестија, понатаму во следна некоја одредба во уставот исто така каде што се предвидени надлежностите на председателот, може да даде помилување, што значи во сите современи политички системи овие институти се познати. Како тие ќе се одразат на одредена ситуација во одредена држава е прашањето малце поинакво, заради тоа што секоја држава го има во предвид прво она што се случува кај неа и ние го имаме во предвид она што се случува кај нас. Состојбите ги знаеме какви се. И мислам дека обвинителката, имајќи ги во предвид сите состојби во наше општество, не треба да биде доведена во ситуација да мисли дека тоа што го сработила досега ќе биде фрлено во корпа. Јас немам такво мислење. Уште повеќе што амнестијата е дел од нашиот правен систем. Во даденава ситуација, имајќи во предвид дека нашата држава има концепт на поделба на власта, на законодавна, извршна и судска, значи сите три власти треба самостојно, независно и одговорно да постапуваат. Од тој аспект не треба да има мешање во надлежностите од една власт на друга, како што е политичката власт да се меша во судската власт, бидејќи судската власт е таа која што се грижи за обезбедување на правдата во државата, меѓутоа во одредени ситуации може да дојде до некакво мешање на таа политичка власт во судската власт, еве како што е случајот со амнестијата. Меѓутоа, мора да сватиме дека при носење на акт за амнестија, секој пат мора да има определени политички причини кои што ќе го предизвикаат таквото носење на еден таков факт. Оправдани политички причини. Мора да постојат. Нервозата, господјо Јошевска, е во оправданоста на политичките причини. Овие кои што сега се заговорници на идејата за милост на државата, имаме безброј сведоштва видео, беа тие главните кои што тврдеа дека 27-ми е пресвртницата во која мораме да оставиме дека правото ќе потврди што е што без политичка арбитража. При тоа не зборувам во контекст на
самиот акт за амнестија на кој што парламентот има право. Целата полемика која што се води во овој период е дали тој баланс поврзан помеѓу одговорност и милост, односно помилување, може да биде воспоставен на еден пристоен начин во кој можеме да речеме дека условно двете страни ќе излезат во некаква вин-вин ситуација. Ние не го знаеме текстот, но од брифинзите и информациите за тоа што го знаеме досега е дека тоа ќе бидат формулации кои нема по стандардната досегашна постапка во носењето на законите за амнестија да ги наведат точните кривични дела за кои парламентот дава амнестија. Дека според брифинзите тоа ќе биде еден опис на делата за кои парламентот дава амнестија, а подоцна тие треба да се препознаат во преквалификацијата од страна на обвинителот или пак на основа на подписите на тангираните кои треба да побараат за себе амнестија, а обвинителството да препознае дали тие според доказната постапка се наоѓаат во таа категорија или не се наоѓаат во таа категорија. Дали се ова некакви дополнителни политичко-правни екстензии кои можат уште повеќе да ги збркаат работите наместо да ги остават институтите за кои зборува и госпоѓа Коцо како чисти. Парламентот има право да даде амнестија, ама очигледно нема храброст да рече ние даваме амнестија за делото 313. Туку сега се прават некакви помеѓу чекори во кои секој сака да задржи за себе позицијата на условно чисти раце. Прво и мене ми причи тоа што воопшто излегува пратеник и кажува дека обвинителот ќе го преквалификува делото. Инсинуира дека тоа е веќе расчистена работа. Од друга страна, обвинителот излегува и вика, немам намера да го преквалификувам делото, ама ќе почекам да го видам законот. Што тоа во законот треба да пишува? Од закон, зборам од законодавен и уставен аспект, да може да го натера обвинителот да на преквалификација. Обвинителот може да биде натеран да го почитува законот, зашто законот еднаш донесен, сите ги обврзува. Но што може во закон за амнистија да пишува да го натера да го преквалификува? Или како, на кој начин тоа, како ќе се изведе? А сите ние дискутираме сега за преквалификација, релевантните, обвинителката, кажала дека нема да се преквалификува. Значи, сите однапред знаеме дека ќе има преквалификација. За преквалификација ние до пред една недела зборувавме само заради тоа што тоа беа резултатите од постапката. Ние очекувавме дека ќе има преквалификација заради тоа што кривичното дело по 313 не можеше да обстои. И наместо да се остави тој природен судски процес да заврши, ние правиме сега трка, односно законов го претркува, ги претркува и завршните зборови, ги претркува и ја претркува и првостепената одлука, па барем една првостепена одлука, иако секој правник знае дека таа кога не е правосилна, не е правно врзувачка, нели? Но барем еден суд да се произнесеше за тоа кој што сторил. Зашто вие во една пресуда ќе добиете фактичка состојба, а во фактичката состојба ќе биде наративно опишано што според судот е докажано. Што е... Господи Јошевска, зошто е толку многу во фокусот овој предмет, иако има и други кои може да послужат за менување на перцепцијата дека нешто се менува во правосудниот систем кој што може да ја врати довербата на граѓаните. 27 по 313 е веројатно еден од најважните и најчувствителните предмети и може би за упатената јавност поважен во смисла на тоа дека ќе беше подобро за здравјето на правосудниот систем ако Вилма Русковска на крајот не успееше да го одржи обвинението. Сите ќе имавме повеќе чувство за правда во смисла на тоа дека кога обвинителот ќе се соочи дека низ целата постапка не може да го одрди обвинението, може да преквалификува, но тогаш довербата кон системот битно се менува. Отколку сега во последната фаза, кога тоа повеќе од јасно станува дека политиката и намигнува, велејќи можеш да се спасиш ако ги најдеш излезите во овие дела кои ние ќе ти ги нацртаме како такви низ кои луѓето ќе може да бидат амнестирани. Мене како правник многу ми пречи тоа што кога стигнува да се бира помеѓу правната држава и политичката одлука, низ годините наназад, не само сега, а сега е еклатантно и сега е сите дискутираме за тоа, нас не се сервира нешто како земи и остави, или не се сервира нешто како предсвршен чин, или не се сервира како джа или бу ситуација, вака да се изразам. Секој пат,
ние треба да бираме помеѓу некое помало или поголемо зло. Секако сме ставени како граѓани пред еден свршен чин дека ако ова не се деси, нема ништо, нема од нас да биде. Значи сега ова не е работата ние да зборуваме дали треба амнистија, нема амнистија или дали судството функционира или не, него дали ќе поминат уставните амандмани. А ако не поминат уставните амандмани, не поминува договорот, ако тоа не поминува натака другите реперкусии и така натаму, и граѓаните се исправени да гледаат кон правната држава низ една друга призма. Ни се додава како сол во една чорба, за да можеме да ја искркаме, да ја проголтаме. И мене тоа ми пречи, бидејќи правната држава не треба на таков начин да ни се сервира. Правната држава треба да биде нешто за што сите ќе се договориме дека мора да се почитува без оглед на се. Но тие ви велат, не е надвор од концептот за правна држава, политиката или представниците го на народот да донесат одлуката да искористат алатката која им е уставно загарантирана. Значи, ама нема да искористат, тоа е работата. Што ни нема да искористат, тоа ни ќе направат некоја каша, да ја искористат, према ова што го слушам денеска. Да ја искористат, ќе донесеа закон кој што они носат невообичаен закон. Закон за амнистија во теорија и вака во пракса сме видела, а во теорија сме учела дека мора или да ги именува кривичните дела или да ги именува сторителите. Да ги конкретизира. Овде сега имате некоја нарација во која треба некој да одлучи дека треба некој да се најде да или да не се најде, да ги препознава. И тоа ја прави целата работа чудна. А во исто време немате од релевантна институција, што би било суд, донесување на конкретна одлука во која што може да биде точно опишено кое е действие, за да може па да го подведете под определена нарација на кривично дело. И многу е чудна ситуацијата. Зошто мораше ваково си да се избрза? Зошто не можеше да се остави малце? Јас разбирам дека и рокови ги газат, разбирам, се разбирам. Ама, од друга страна, имате вие терање на процес со 33 кој не мораше да биде така концепиран. И ова што го велите вие, па може би ќе беше поздраво и обвинителот нешто да изгуби, ама ние да имаме верба дека функционирал системот, судијата да застане како се еднакви двете страни. Така и судот да застане како непристрасен судија и да рече како што им убав им дели лекции на адвокатите, да подели по една лекција и на обвинителот и да рече извини, овдека овака не може. И тоа многу порано ќе се завршеше, зошто ако имаше ние имаме долг процес и со саати седат во судница затоа што се 33 со толку исто толку бранители, значи комплексна една огромна постапка. Во која не е ни возможно да се загарантираат сите права на обвинетите. Ние то прва мислам дека ќе имаме проблеми и ќе има интересни ситуации. Овој предмет и поради тежината на обвинението беше во фокусот на интересирање, меѓутоа тоа е продолжение на неколку вакви масовни предмети кои на крајот беа загубени, а ние не го променивме баш нешто многу впечатокот за оние кои ги донеса обвиненијата за такви големи групи, како што е Змиско, Око, Детонатор, кои подоцна произведа други последици кои ние дури и престанавме да ги следиме како одговорност на представниците на правосудната власт во изрекување, во пишувањето на обвиненијата, па потоа изрекувањето на казните. Како поранешен судија, како ги доживувате приговорите од сепак колку толку заинтересираната професионална јавност, кои без оглед за какви актери се работи, какви се нивните политички преференции кон нив, отворено коментира дека процесот се наоѓа на границата на дозволеното во смисла на судење во разумен рок, поради должината на трајањето на постапките во кои тие седеа понекогаш и по 12 часа во судница, без можност да ја подготват одбраната за утрешниот или преку утрешниот ден. Дали тоа се елементи кои во овој момент, мислејќи на формулацијата справедлива одмазда, која што институцијата има право да изрече, ја подценуваме во смисла на тоа што е другата обврска да биде обезбедена? Од страна на судовите во водењето на овие постапки. Ова е повеќе затоа што сте во институтот за човекови права, па тоа не е неважен елемент. Важен момент е тој секако. Меѓутоа, од аспект на водењето на овие судски постапки, судот, барем како што се гледа од она што се изнесува во јавноста преку медиумите,
се грижи да ги спроведе, да ја спроведе постапката што е можно побрзо, па на некој начин заборава на она што значи судење во разумен рок, но под услов да тоа биде со почитување на личноста на обвинетите, на адвокатите и на сите присутни во судницата. Меѓутоа, од една пракса дека судењата траат со години и ние го губиме предметот од видно поле, сега толкувањето судење во разумен рок сега се однесува на тоа дека буквално 24 часа не можете 12 да го дожите во судница. И судијата се изложува самиот на еден стрес, бидејќи и за неа, односно за него, не е лесно да седи 12 сати во судница. Верувајте, 4 сати да останете во судница е многу, а 12 премногу. Па затоа се случува да им се слоши и на некој начин да имаат здравствени проблеми. Но независно од тоа, во секој случај, без оглед, сега моето мислење го кажувам, без оглед на тоа што е целта на водењето на спорот, мора да се внимава на она што е човечност. Во секој случај и Меѓународниот суд за човекови права во водењето на тие постапки ќе има во предвид дали постапката била спроведена онака како што предвидува законот, односно со доволно почитување на сите личности во таа постапка, без оглед од која функција настапуваат. Но, за жал, во нашето општество се содруваме со многу проблематични состојби и од тие причини најверојатно е наметнато сето ова, да се дојде до некаква одлука и може би брзањето на судот е во таа смисла да се издействува што е можно побрзо донесување на една одлука која што на некој начин ќе го покаже она што е најбитното. Вие сега коментиравте дека е битно да се дојде до правосилна, да се дојде до судска одлука за правосилноста о том потом, но до судска одлука значи да се спроведе постапката, да се види дали некој бил виновен, дали не бил виновен. Но немојте да ја заборавате работата во однос на нашата политичка состојба. Во овој момент, кој што сите цениме дека е многу битен и од тие причини беше понудено помирување на политичките опоненти, не од друга причина, имајќи ги во предвид состојбите околу она што за нас представува некаков интерес, приближување кон интегративните процеси, значи, мораше да се издействува некакво политичко помирување. Во таа смисла, не беше спомнато дека ќе биде амнестија. Беше спомнато политичко помирување. Но, од телото кое што беше формирано за да го на некој начин спроведе тоа помирување, веќе се изроди, се изнедри, ете, закон за амнестија, кој што не знаеме што ќе содржи, инаку законот за амнестија не оди никогаш со посочување на одредени лица, туку се работи за кривични, само за кривични, одредени кривични дела, а за сторителите е веќе нешто друго, тоа е помилувањето кое што го дава председателот на државата. Во секој случај, изнедрувањето на овој закон за амнестија, јас го гледам од овој аспект, како нешто што е наметнато од нашата политичка состојба и што наоѓа оправдување во овие сите случувања за да се донесе еден таков закон кој што на некој начин и целта е тоа да се обезбеди привлекување на опозиционите структури со цел да се вклучат во процесот. Добро. Ама тоа не се случува. Не знаеме. Формацијски клучните структури остануваат на... Бидејќи телото кое што е формирано како тело за помирување, веќе направи чекор кон прифаќање на некој состојби, што значи и така на тој начин се вклучија опозицијата во сето она што значи процес на некоја интеграција, бидејќи нивната заложба е да се оди кон... Приступувањето има повеќе призвук на трговец поединец кој се приклучува на проектот, а не дека некаква формацијска структура, опозиција, власт, овој момент го разбираат како можност да седнат и да договорат некаков најмал заеднички
содржател. Би сакала да бидам пријатно изненаден и да видам дека после завршувањето на законот за амнистија, тоа интерпарламентарно тело ќе се состане било кога за било што, за било што друго, но тоа е веќе нивна грижа како ќе се како ќе се одвиваат работите и дали како се вели ќе заврши употребната вредност на тоа тело само за овој закон. Господин Јошевска, ова зашто се обидувам сега да препрашуваме прашање, затоа што кога ќе видам ваш коментар во однос на поведението на судијата во овој предмет, госпоѓа Кацарска, а имајќи ги во предвид и приговорите на адвокатите кои што ги застапуваат дел од обвинетите во однос на непримерноста за одредени реакции, исто така сум подготвена да проследам колку не сме на трагата условно на некакво помирување кое јас го разбирам како разбирање на аргументацијата, а не за ваше навивање. Последниот коментар се однесува за поведението на судијата во однос на сведокот Трајко Велјановски. Дали таа култура на исклучивост, ако се работи за оние кон кои што јас немам политички преференции, одбивам да го акцептирам вашиот коментар, бидејќи не сакам ништо да знам за поведението во судница кон некој кој што политички него преферира. Така отприлика личеа коментарите сега или изненадувањата за кои можеби не сте целосно сведок, како може Јошевска да се стави во одбрана на Трајко Велјановски, како тоа да е прашање не на беше став кон Трајко Велјановски, а не кон... Дури не беше ни за став кон Трајко Велјановски, ни кон сите обвинети, па јас ги бранам тие, и го бранам и Нинджа, и Јук, и Чавков, и сите таму, со тоа што се осудувам да кажам дека судијата во процесот не постапува согласно закон за кривична постапка, или ајде да не речам дека не постапува согласно законот, бидејќи постои одредба во која што таа може да... Секој судија може после поставањето на прашањата на обвинителството и на одбраната да постави собствени прашања, но ја злоупотребува, и веќе се дозволам уште еднашка да го нагласам, тоа е злоупотреба на таа одредба, бидејќи духот на целиот закон беше да преиде од инквизиторски во акузаторен, што значи дека до тогаш судиите кои биле доминус литис, значи кои го воделе спорот, ги поставувале прашањата, се грижеле за материјалната вистина, за утврдувањето на материјалната вистина, одеднаш со новиот закон, не е веќе нов, требаше да се престорат во еден арбитар кој само ќе ги слуша аргументите на двете страни и евентуално доколку нешто не му е јасно може со ова одредба да праша. Одеднашка, јас не присуствувам баш на тоа судење, но читам по порталите, гледам дека овде имате низа прашања кои по наши обуки што ни ги држале кога треба да научиме како вкрстено треба да испрашуваш сведок и личи на вкрстено испрашување од страна на судијата, тоа е недопустиво. Тоа е злоупотреба на таа одредба, бидејќи духот на законот е дека судијата треба да сослуша и да види кои чии аргументи повеќе превагнуваат, меѓу другото и при изведувањето на доказите, што е сослушувањето на сведокот, сведокот е еден од доказите. И одеднашка јас почнам да се прашувам зошто ова се случува? Дали е затоа што судијата смета дека нема да може да ја напише пресудата доколку не ги постави тие прашања? Нејасни му се работи кои воопшто не биле, да речам, чепнати во од страна на обвинителството или му помага на обвинителството и зошто му помага на обвинителството и дали е тоа дозволено и го коментирав. Ама го коментирам од аспект на тоа дека ова мене како адвокат утре во судница ќе ми се случи, што значи дека на било кој граѓанин ќе му се случи. Ако се дозволи, кога имате вие судење во кое што има наблюдувачи, има камери, има новинари и судот може вака да се однесува, што останува па за другите судења. А ние не сме учени дека така треба да се постапува. И вие го браните процесот кој што треба да биде светиња, кој што треба да ги гарантира правата, нашата јавност се свртува на тоа дека ги браните тие таму. Но веќе се навикнав на тоа, нема тука ништо чудно кон коментарите кон мене, но има чудно навистина во однесувањето, бидејќи прави проблем за во понатамошните фази во постапката, прави проблем се нагоре до Страсбур, затоа што тоа е пример за пристрасност. А судијата мора да покаже непристрасност. Сум прочитала коментари кои што велат дека сите беа уморни,
помалку излегувајќи од процедурата што се случува во суд, па со своите упадици, иронизирање и се останато, на кои велат се приклучи и судиката Добрила Кацарска. Тоа е може би интересно за портали, но очигледно се сигнали кои треба да не упатат дека учејки за тоа како треба да ги наблюдуваме сега судските процеси кои треба да бидат различни од оние од тефтерчето, еднакво треба да бидеме будни, одговорни за тоа како се изведува правдата во судница без да ги добива овие назнаки што и се случува на Јошевска, таа сега поминали на другата страна. Предпоставам сте свесни за тој тип на црно-бело гледање на работите. Се што сакам јас да кажам е дека председателот на Советот во тој предмет како сега лице на судството, бидејќи сме свртени сите со вниманието на тој предмет, треба да биде крајно внимателен како ќе го представи судството и судската власт и судијата и процесните правила и начинот на изведување на доказите, бидејќи преку тоа граѓаните ќе го воспремат и правдата и системот. А правниците се тие кои треба да кажат че тоа вака не треба да биде. И нема, мене ми е дури интересно зошто многу малку од моите колеги на ова се држуваат. Тоа се задржав малку повеќе затоа што мислам дека тоа сведочи дека ние не сме тргнати на тој пат во кој се обидуваме да гледаме без политички очила на станите, обидувајќи се да ги чуваме, држиме и издигнеме на повисоко ниво правилата и процедурата, а не кои се конкретните актери кои директно ќе ги тангира таквиот процес. Има и една друга работа, што тоа произлегува некои одговори, што сега се поинтересни и навидум поважни, отколку ова што вака се постапувало. Например, имате одговори, па тебе логички ли ти е да тој мисли на полиција што треба да ги реди во време кога упаѓаат луѓе во собрание? Значи, сега ние зборуваме за резултатите од таквото испитување, а тоа се веќе резултати од едно отровно дрво, како го викаме, што не смеело да се случи. И сега ние дискутираме каков резултат дало и се врзуваме за тоа, а до тоа воопшто не можам да допрам до луѓето дека тоа воопшто не смеевме да го слушнеме ние. Не смееше такви одговори да воопшто стигна да ги слушнеме, а уште помалку па на нив да се заснова одлука. Овде правиме пауза за реклами. Господи Коцо, фокусот во овој момент на јавноста е што ќе се случи со предметот кој што е сега на суд и ги опфаќа 33-цата. Меѓутоа, настанот 27-ми опфаќа малку поширок распон од оние кои што веќе се пресудени, некои се мислам во жалбена постапка, и за некои не знаеме кои се точно дела, обвинителката има најавено дека има отворено предистражна постапка. Тоа е широкото поле кон кое може да делува законот за амнестија, бидејќи е сосема разбирливо дека амнестијата може да прекине гонење, може да попречи почнување на гонење и може на веќе пресудените да им ја прости или да им ја ублажи да ги ослободи од казната. Така. Од ова што сега го гледаме како најави, нема потреба да не веруваме. Очигледно е овие што веќе се пресудени, нема да бидат опфатени со делата, тие кои што се подведени под насилство во таа смисла се и обица убиство, тоа се оние во однос на Зијадин села, напаѓачот на Шекеринска, првата група која веќе ја заборавивме, која беше во основното обвинителство, каде што беа гонети за учество во толпа, и овој елемент кој сега е потполно непознат, а тоа е предистражната постапка, не знаеме за кој член од Крвичниот законник таа се обидува да тргне кон истражна постапка. Ако треба да заклучуваме, одењето во притвор на поранешниот директор на УБК е по членот 324, Сдружување за непријателска дејност,
Предпоставам се очекува дека тоа сега ќе стане стожирниот предмет кој ќе успее да го сочува процесот на извршување на правдата, на начин на кој што ние колоквијално тоа го објаснуваме, не смеат да останат сокриени нарачателите, организаторите и извршителите со насилство, а сите оние останати, не само по дефиницијата, доведени во заблуди и останати, ќе бидат ослободени од гонење. Ви изгледа ли малку нејасно дека до сега обвинителката која гони за прилично тешко кривично дело со запретена казна од 10 години, за сега не успеа во својата папка да добие доволно елементи, водејќи ја доказната постапка за овој предмет, доволно елементи кои ќе упатуваат другиот предмет, барем да се наоѓа во истрага. Неверојатно е дека доаѓаме до завршни зборови во овој предмет, а другиот на оние кои што се инспираторите, организаторите, буквално стои се уште во предистражна постапка. Од аспект на тоа што треба да се случи, значи сега зборуваме за нешто што дополнително ќе следува, бидејќи законот за евентуалниот овој закон за кој што зборуваме за амнестија не е се уште промовиран во јавноста и не знаеме како ќе биде, каква ќе биде содржината на тој закон. Но од она што се изјавите на политичарите, може да се заклучи дека овој закон за амнестија ќе се однесува на оние кои што не вршеле насилство, односно ќе бидат нема да ги тангира овој закон организаторите и нарачателите како што рековте и оние кои што во своето дејствување извршиле насилство, значи ќе остане да се амнестираат оној број на луѓе кои што биле присутни на 27 април кои што не се служеле со насилнички дејности. Прашањето околу тоа што понатаму, дали овај стожер што велите вие сега ќе биде битен на кој ќе се фати обвинителството, за мене е веќе прашање кое што дополнително ќе треба да се разгледува, бидејќи во овој момент таа најавува предистражна постапка за еден бившиот директор на УБК. Предистражна постапка најавува, а во однос на другиве имам впечаток како да останува тоа што оние што се со изречени казни затвор, сигурно тоа ќе остане, бидејќи се на некој начин извршители. Е сега, колкава е разликата меѓу тие извршители и нарачатели, веќе е друго прашање и дали и во однос, има некое проширување во однос на тие личности. Јас не можам да знам како ќе се одвиваат работите натаму, меѓутоа факт е дека овој закон за амнестија нема да допринесе да бидат ослободени оние клучни вршители, односно чинители на тие настани од 27 април. Периодот изгледа помалку доволно долго како тренинг да прифатиме новата формулација за тоа колку доволно е доволно. Или формулацијата нема правда, нема мир, сега да ја гледаме низ, па добро бидете задоволни, организаторите ќе бидат откриени, ама некако во друга постапка. Вас, господи Јушевска, ви изгледа ли логично дека тој клучен предмет за тоа кој го организирал сето ова, се наоѓа длабоко во фиоката на обвинителката, а таа низ доказна постапка успева да финишира до скоро завршни зборови кои се однесуваат на извршителите. Бидејќи ја забораваме логиката на обвинението, таа безмалку го лоцира часот кога тргнува целата операција 14:30 повик од Виена и потоа се организира. И останува и до вчера, нели до вчерашната изјава останува на тоа дека нема да го преквалификува, што значи дека е уверена врз основа на доказите кои ги има и се извеле во текот на постапката дека сите таму што се опфатени предизвикале акти на насилство, предизвикале или извршиле акти на насилство. И сега малце чудно е како во законскиот текст ќе ги двојат они кои извршиле, кои не, а имате обвинител кој тврди до последен момент
се додека него види текстот на законот, тврди дека сите тие таму го извршиле тој акт на насилство, бидејќи битието на делото тоа предпоставува. Е како ќе ги делиме сега ако до последен момент сме тврдале дека сите тие го извршиле тој акт? Нели требаше преквалификација вали да се направи пред воопшто да почне да се почне да се размислува на текстот, а не текстот да не ја определи преквалификацијата или некако у некоја соработка да бидат. Зашто тука мириса малку врз основа на ова се што го гледаме. Сите се предпазливи во изјавите, но мириса на некаква соработка, како да има некој дослух. Кој со кого? Оно што го очекувавме, ово што ме прашавте вие, оно што го очекувавме под паролата нема правда, нема мир, во правдата се изгуби низ оваа мешаница. Правдата се изгуби. Сега се погласни со овие гласови кои што велат не, не. Ајде да не претеруваме. Има важен политички процес кој што власта одлучила да го обезбеди на овој начин. Дури ни соопштила дека е подготвена да носи некаква политичка цена за тоа. Ајде да се прибереме и да видиме дека всушност сепак правдата ќе биде извршена, бидејќи пази. Не било битно колкав е опфатот на овие што одлучиле да делуваат во рамките на тоа што го зацртал организаторот, туку е важно да дознаеме неколку имиња кои го организирале овој монструозен чин. Слободна сум да предпоставам дека ние ќе продолжиме да го живееме нашето граѓанско, човечко разочарување, дека на крајот дури да дознаеме дека тоа е некој од бегалците, ние ќе продолжиме таа приказна како со притворите за Никола Груевски и ќе викаме, еве, сега го дознавме организаторот и тој ќе одговара. Ама тој веќе одамна не е тука. На нас, колку и да зборуваме ние и каков текст на законот на амнистија да добиеме и колку и да сакаме да признаеме дека тоа е уставно загарантирано право на парламентот, нема ништо спорно тука дека може таков закон се донесе, не можеме да избегаме од чувството на горчина која го добиваме од неказнивоста на определени лица кои што ќе поминат низ овој процес. Но мене паралелно со тоа и да речам тоа е политичка одлука, сме го виделе и во минатото, сме имале горчини со други амнестии. Политиката некогаш мора да го направи тоа како цена, да речам, која мораме сите да ја платиме на сметка на не, тие велат дека тие се подготвени да платат цена, само нивната сега цена, не знаеме на кои избори, на кои избори ние ќе одиме да да наплаќаме таа цена. Тие предпоставувам дека се трудат да не ја пресола чорбата за да не им биде па преголема цената, инаку сите се надеваат дека цената која што ќе ја платат нема да биде па и толку многу висока, дека времето само тоа ќе си го направи своето. Настаните кои доаѓаат подоцна, ќе фрлат друга светлина на настаните и ќе ги оправдат. Политиката живе од перцепција. Таа никогаш не е толку доволно долго континуирана, ако тие се мудри да ја пресретнат со други политички одлуки кои ќе го променат потполно фокусот. Веројатно било исто толку тешко 2001 кога требаше да се даде амнестија за борците на ОНА. Но резултатите кои политиката сметала дека ги изборила сега, поставувајќи сосем една друга политичка сцена и дале за право да смета дека може да ја издржи во тој момент таа политичка цена. Ние после 18 години безмалку не се сеќаваме во, а тогаш и не се снимало, па некој да ни пушти, какви трауми меѓу себе сме разменувале, имено поради тоа што понекогаш мора да фасилитирате и вакви ситуации. Мојот заклучок би бил дека можеше попаметно да се изведе процесот паралелно со попаметната работа на обвинителството и на судот. Значи, таму требаше да почне, таму не почна како што треба, затоа ги имаме овие резултати. Парламентот и комисијава можеше малце попаметно да реагираат, можеше малце попаметно да го смислат целиот процес, но тоа е што е. Единствено ќе се надеваме дека горчината што ќе чувствуваме од неказнивоста тука ќе заврши, зашто нас стално ни викаат дека утре е нов ден. Години наназад ни викаат еве сега до уште само ова и од овде натаму веќе ќе биде све подобро. Да се надеваме дека на вистина така ќе биде. Ние сме во една чудна ситуација сега кога на патот на вербата во некаков друг концепт во кој има нулта толеранција кон неказнивоста, мораме да поминеме. Да, еве, само што е ова, да се заврши и
ќе биде подобро. Уште една да колумна која што вели, па знаете како и патот до пеколот е поплочен со најдобри намери. Веројатно сме веќе уморни од оваа тема, па помалку сите сакаме да пронајдеме некој друг детаљ во кој што самите себе си сакаме да си речеме добро доста е на волку држење на темата во фокусот на јавноста, тие во ниеден момент не се откажа од својата идеја и решение. Господјо Коцо, забораваме дека после толку крв во директен телевизиски пренос, на обвинителството никогаш не му ја одмеривме вистинската одговорност или неодговорност, бидејќи долг период после тоа, основното обвинителство шеташе низ темата, исклучиво учество во толпа. Дури подоцна некако свати, таму се случувале и настани кои по дефиниција значат дека мораме да отидеме во обвинителството за организиран криминал, како тоа да не беше јасно од првиот ден. Дали се тоа ситуации кои сега ги подценуваме, но се исклучително важни за да ја одмеруваме капацитетот, одговорноста и справувањето со ситуациите на институцијата обвинителство? Апсолутно се согласувам со оваа ваша констатација. Во смисла дека обвинителството во почетокот како да луташе, како да оставаше на јавноста да дебатира околу тоа за кои кривични дела и какви кривични дела треба да се поведе постапка, па се додека не се... Тенденциозно, госим на прагот на третирање на... Сега не знам дали тенденциозно или недоволно стручно, меѓутоа сепак тоа е факт дека така се одвига на станите, што за жал е за осуда и тоа допринесува за она што вие велите горчината. Тука се поставува и прашањето колку е способноста на нашите стручни кадри, обвинители и судии да се справат со едни вакви предмети кои што ете и во поради промената на постапката можеби и делува некако да не можат сосема да се снајдат во она што е нивната улога во едно судење. Судијата не е веќе доминус литис во постапката, тоа треба да го заборават и да настапуваат како еден арбитар независен тие се да возможат еднакви оружја на двете страни, а не покровителски да се однесуваат во еднакви оружја за двете страни. Значи обвинителството повеќе да работи. Повеќе да работи и обвинителството секако и да се надградува стручно. Апсолутно, ако нема стручни... И кога го имате сведокот и знаете како директно и вкрстено да го испрашувате, ако е непријателски вкрстено, да не ви треба судијата да ви ги пополни дупките таму каде што ми сте прашали. Судијата не е веќе тој што треба да ги пополнува дупките, треба да остави тоа да го прават странките, односно обвинителот и полномошниците на обвинетите. Но, за жал, ете се случуваат и такви работи. Уште една пауза за реклами. На крајот емисијата само едно блиц прашање. Владата го упати во собранието Законот за судовите, последните измени, така велиме, бидејќи на лажичка козметички, тој веќе претрпуваше измени. На инер се наоѓа Законот за специјалното јавно обвинителство, сега кратиме долгата формулација, и тука ставам изјавата на министерката Десковска дека ќе биде отворена за експертските мислења во однос на новите решенија за Законот за специјално јавно обвинителство, но со една важна додавка дека на крајот сепак пресудната позиција ќе ја има, јас интерпретирам, вкусот на тие фамозни 80 во кои се наоѓаат некои од клиентите на специјалното јавно обвинителство. Ве разочарува ли, госпоѓо Коцо, дека кога вака се симнуваме по скалите, на крајот доаѓаме до човечкиот материјал кој што треба да решава, а не до значењето, препораките или важноста на концептот за нови реформи кои треба да обезбедат квалитетна правда? Секако дека тоа разочарува, бидејќи не можеме да го разгледуваме овој проблем само од аспект на тоа што значи човечкиот фактор во разрешувањето на прашањето дали ќе се обезбеди 80 пратеници да гласаат за нешто, туку мораме да имаме во предвид најмногу во однос на тоа што треба да прави оваа држава, какви закони треба да донесе, какви реформи да спроведе. Поточно,
и законот за судовите го спомнавте. Па мене ми се чини дека тој веќе втора измена претрпува, а се работи како за некоја неуспешна шминка. Суштински не се завлегува во реформата, во легислативата на реформата. Уште повеќе што веќе нашава држава како да го избегна моментот на персоналниот состав на одредени институции, дека тука нема да се сега во овој момент барем размислува за нивната подобност или неподобност, нивната одговорност за вршењето на досегашните функции, значи останува легислативата. Дали легислативата е на доволно равниште и дали е све направено во однос на таа легислатива, јас мислам дека има тука пропусти, а уште повеќе што бавно се оди во таа промена на легислативата. Еден закон се менува три пати, по неколку пати се менува, наместо да се направи нешто побрзо во однос на таа промена на легислативата, што ќе остави секако и подобар впечаток не само кај граѓаните, туку и оние што се вршителите кои што треба да ги спроведуваат законите, полесно ќе се снајдат во тие промени. Јас го разбирам овој јазик и очекувања, но кога ќе прашате политичар, тој ви вели, одлични се вашите анализи, но дојдете, пробајте. Првата предпоставка е, ги имам ли гласовите за операцијата во која што сакам да влезам? И таа битно определува колку ќе влегуваме во реформскиот тука е проблемот. Рез. Дали ова деликатна ситуација во која, ако се 80, меѓу другото и клиентите на специјалното јавно обвинителство во наводници, ќе решават, ќе му пресуди повеќе отколку мислењата на експертската јавност за се ја опрашува. Па апсолутно, таму математика, тоа е екзактно. Математика е во прашање, мора да ги пребројите гласовите, мора сите тие да го притиснат купчето. Е сега ќе вака гледано од сега за воиднина, а денеска цел ден расправаме за тие истите кои треба да го кликнат и законот за амнистија, апропо активен судски процес, значи не чека нова сезона, значи нема да биде утре па различно и ќе тргнеме кон градење на силни институции, односно силни закони кои ќе градат силни институции, туку ние повторно ќе се занимаваме со овој тип на математики и на разноразни... Поедноставено, тоа е ситуација во која треба да видиме Канчевска, Милевска, како ќе му пресуди на специјалното јавно обвинителство? Или тоа по прв пат незиниот глас во собранието е поважен од гласот на обвинителот во судницата наспроти Канчевска Милевска? Или ќе видиме дали ќе успее, зошто да не го гледаме така, дали ќе успее мнозинството да најде друг начин како да го обезбеди ова, а да не мора да биде преку грбот на постапка која е активна во СЈ. Ако доволно заземеме цврст став дека ова со оваа амнистија не го бива и не проаѓа кај, особено кај ние кои што викавме нема правда, нема мир, зашто не се најде некој друг заобиколен начин? Би било веројатно тажно за оваа земја дека е невозможно да постои меѓу 120 пратеници евентуално некаков нов резервуар за теми кои го надминуваат прашањето за кои што предходно разговаравме, иако има навестувања дека такви некаде тука стојат пред салата, но веројатно треба доволно умешност да станат дел од процесот и да го олеснат овој тип на меркантилност која сега на точната линија 80 веројатно е најприсутниот елемент. Ви благодарам вечерва што бевте мои гости на Вингет. Ние ви благодариме.